Изволте, убави пресни јајца од Чернобил, од Косово. Ајде, изволте, дечко, повели, слободно, не се срамувај. Јајца имате ли да земаш? Имам, имам јајца. Имаш, на јајца имаш. Долж ти јајца, мајка ти ги бапца дома. Ајмо јајца, изволте, од Чернобил. Ајде, дечко, со две жички, со три жички може да се погоди, може и четири, некоја бинго. Не бе, не бе. Многу се разбирате вие таму какви јајца има. Ај, изволте јајца од Чернобил, од Косово, најубави јајца. Повелете, господа, изволте. Најубави јајца од Чернобил и од Косово. Изволте. Абе, како ти шо ги рекламираш овие од Чернобил овие јајца? Не може ова со колбас ќе се направи, ова јајце, на око да го направам, ќе се направи. Да, бе, може две жички, три да се погодат. Ама не ги рекламирај така, не ги кажувај така. Кој ќе ти купи тебе? Ај, шо си смешен, де? Как не ги купуваат, бе? Сите ги купуваат. Последно ме, тоа е последно ме. Ги купуваат снаи за свекрви, свекрви за снаи. Од СДС ги зимат за ВМРО, од ВМРО за ЛДП, МДП, бе, знаеш, сите ги зимат. Последни са, не ме веруваш, ја провери. Ај да му земе на мајка ти едно пакло да изненади ме. Како не ти е срам, оди па ти што ти згрешила жената, никој не ќе му земе. Ајде, бе, начка, за проба само, е. Ништо, не ќе, не, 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 не. Абе, има оште снаи и свекрви што се сакат, не сте такви. Ајмо, изволте, јајца од Чернобил, од Косово.